47 подадени ръци и 47 собрани кръвни единици е билансът от вчерашната кръводарителска акция, която Институтът за трансфузионна медицина от Скопје ја спроведе со граѓаните на Делчево, а во соработка со Отделението за трансфузија при Здравствениот дом Гоце Делчев. По подолг период, хуманите граѓани од Делчево ја надминаа бројката од 40 кръвни единици, чија бројка беше речиси константна во изминатите редовни кръводарителски акции. Просториите на Обштинската организација на Црвен крст вчера буквално беше преплавена од наездата на кръводарителите, кои мораа да чекаа и по половина час за да дадат од капката која за некого живот значи. Имаше и такви кои искуството го стекнаа за прв пат, па во неврзан разговор со нашата екипа, одговорија дека ова одсега ќе им биде редовна пракса, по истекот на 3 месеци повторно да ја подадат својата рака, бидејќи така налагаат медицинските правила. Слична ваква акција денес се спроведи во Општина Македонска Каменица, а наредната во новата 2012 година Институтот за трансфузиона медицина ја најави кон средината на месец јануари.